Директорот на Управата за јавни приходи Кирил Миновски денеска во посета на Посебното основно училиште Климент Охридски во Ново Село. Тој на децата со посебни потреби им додели играчки како и училишен прибор. Со цел промоција на општествените одговорности, Управата за јавни приходи се вклучува во активности фокусирајќи се на различни целни групи од повеќе општествени заедници. Хуманитарната акција „Биди човек, биди хуман“ денеска е само дел од традицијата на Управата за јавни приходи со синдикалната организација. Денешниот ден сме во посета на оваа институција, која што е фокусирана да им помага на лицата кои што се со посебни потреби, кои што исклучително хумана активност и, можам да кажам, тешка активност за луѓето кои што се вработени овдека. Нашата цел беше да бидеме општествено одговорни, да помогнеме со една скромна донација која што се надеваме дека ќе ги подобри условите за работењето и за престојот на лицата кои што се згрижуваат овдека. Раководството на Посебното основно училиште од Ново Село, како и децата кои директно ги добија подароците, се заблагодарија што оваа година и тие се впишуваат во традицијата на Управата за јавни приходи и синдикалната организација. Заблагодарам, нели, на Управата за јавни приходи, кои што токму нас не одбраа за оваа година да ни донираат на дечињата. Ние сме многу благодарни за оваа донација и јас мислам дека оваа донација ќе ја искористат дечињата да си работат со нив. Секој одговорен за нашата општествена одговорност е мотото на Управата за јавни приходи годинава во пресрет на празникот на даночниците. Активности ќе се спроведуваат и на 29 ноември, кога и ќе го одбележат празникот. 120 даночни службеници ќе дарат крв во 16 градови во Македонија.